Between Mexico and the Republic of North Macedonia, the opening of our new honorary consul here in Skopje, Alban Maliqi. Искрено се надевам дека ќе имаме многу можности да прославиме и реализираме заеднички проекти. Ви благодарам за присуството и поддршката. Фалендерешум пар сапортен еле презенца на Да живее Република Северна Македонија, да живее Мексико, вива Мексико!